Уште една среќна вест. Петар, ни тргна со среќниве вести неделава. За кого, како? Како и да е, од јавното претпријатие Водовод и канализација ни стигна соопштение кое, веруваме, ќе ги направи среќни жителите на Свети Николе. Тоа не личи на ништо, плаќамо секој месец, редовни сме, а ово шо е? Да нема ни раце да измиеш, ништо да не измиеш. Ја вчера отидов у Гурбинци. На вода. Без вода не бива. Тргајќи по решение за хроничниот недостиг на вода за пиење во Свети Николе, јавното претпријатие Водовод и канализација излезе со идеја како да се надминат проблемите во интерес на граѓаните. Од таму велат дека секој вторник и петок на Свети Николчани вода ќе им носе актерот Владо Јовановски, кој истата функција имаше и кога упаднаа у собранието. На воа се огласија гевгеличани и викат кога е слободен Владо, може и нив да им донесе питка вода за пиење, затоа што сегашната им е загадена со арсен. Од јавното претпријатие Водовод и канализација уште се немат произнесено за воа барање на гевгеличани.